Ова е све. Градоначалникот Зоран Заев го доби уверението за третиот градоначалнички мандат. 23-ца советници за четиригодишниот мандат во Советот на Општина Струмица. Денес во домот на АРМ атмосферата беше свечена. Советниците се ракуваа и си посакаа успешна работа. Староновиот претседател на Советот Маријан Даскаловски рече дека верува во овој состав и очекува да донесува важни и издржани одлуки за иднината на градот и општината. Советот на Општина Струмица и градоначалникот се две единки кои не треба да се двојат и во минатиот период имавме прекрасна соработка и имавме голем број на успешни реализирани проекти. За мене претставува голема чест, меѓутоа и огромна обврска по втор пат да бидам претседател на најуспешниот совет во Република Македонија. Јас се надевам дека и во наредниот период советот успешно ќе работи, а како што го гледам составот на советничките групи и на Сојуз за еднината и на ВМРО-ДПМНЕ, составени од прекрасни луѓе кои во нивната средина се угледни и значат нешто, ми дава тоа за право да кажам дека и во наредниот период Советот на Општина Струмица успешно ќе си ги заврши своите задачи во интерес на сите граѓани на Општина Струмица. И градоначалникот Зоран Заев смета дека Општинскиот совет има важна улога во работењето и успешното функционирање на локалната самоуправа. Вели дека очекува мудро одлучување и соработка како со досегашниот совет. Денеска во присуство на Општинската изборна комисија беа доделени уверенијата за избор на градоначалник и членови на Советот на нашата општина Струмица. Истовремено, веднаш после доделување на уверенијата, стапи на сила првата седница на Советот на Општина Струмица во новиот мандат, каде што беа верификувани мандатите на сите 23 советници и избран е претседател на Советот. Новиот претседател на Советот е стариот досегашен претседател на Советот, господинот Маријан Даскаловски. Сакам јавно да му честитам за неговиот избор, да посакам барем, ако не повеќе, убава, искрена и добра поддршка како со досегашниот состав на Советот, кој што досега беше силна причина за големите успеси кои што се постигнаа во Струмица. Јас сум убеден, знаејќи ги сите персонални решенија од сите политички партии кои што учествуваат во Советот, дека навистина во интерес на граѓаните овој Совет ќе работи, ќе носи исклучително позитивни одлуки, што сами за себе претставуваат гаранција за добра иднина, за добар позитивен развој на градот и сите населени места во нашата општина Струмица. Во новиот состав на Советот членуваат 23 члена, од кои 11 се од Коалицијата за подобра Македонија на ВМРО-ДПМНЕ, а 12 од Коалицијата Сојуз за еднината, предводена од СДСМ.